Здраво! Денес во ова видео ќе зборувам за 5 показатели дека е време за психотерапија. Првиот показател е кога се е во ред, но вие не се чувствувате добро. Навидум околу вас се е во ред, вие имате обезбедена екзистенција, имате работа, партнер, може би сте во брак, здравствено сте добро, се е во ред, но вие однатре не чувствувате некоја среќа, задоволство, пријатни чувства, не се чувствувате добро. Сушност, нешто ве мачи, но не можете да препознаете што. Најчесто ваквата состојба е поврзана со нешто од минатото, некоја травма од минатото, некое лошо искуство, некоја стресна ситуација, некои потиснати мисли и чувства, емоции кои сте ги потиснале длабоко во себе, но тие се тука. Затоа е потребно да дојдете на психотерапија и да видите што е тоа што ви се случува, како се случува тоа, зошто се случува тоа и кога ќе развиете таа свесност за себе, тогаш ќе размислите и како може поинако. Вториот показател е кога чувствувате телесни тегоби, но нема физиолошка причина за нив. Значи сте биле на лекар, сте ги направиле потребните испитувања, сте виделе дека резултатите се добри, но сепак чувствувате одредени тегоби телесни. Во смисла на главоболки, болка во желудникот, мигрена, покачен крвен притисок, болки во гребот и слично. Овие тегоби се појавуваат поради психосоматската состојба, која значи дека има поврзаност помеѓу состојбата на психата и состојбата на телото. Значи, психата влијае на телото. Така се појавуваат симптоми кои кажуваат дека треба да направиме некоја промена, некоја навика да ја смениме, нешто што правиме што не е добро за нас и нашето тело. Вие можете да изберете да пиете некоја терапија со која нели ќе ги санирате тие симптоми, ќе ги снема симптомите, ќе престане да ве боли главата или желудникот, но причината нема да ја откриете. Со тоа што ќе ги снема симптомите не значи дека сте го решиле проблемот. Напротив, може да се појави како друг симптом или повторно да се појави истиот симптом. Значи со терапијата не лекувате ништо. Само ги одлагате симптомите. Потребно е да се работи психотераписки и да се види поради што се јавуваат тие симптоми. Третиот показател е константно незадоволство. Значи, генерално се чувствувате незадоволно и ги забележувате оние работи кои не ви се допаѓаат, она што се случува околу вас, што го приметувате само лошото. Значи, се она што е добро го игнорирате, го занемарувате, го правите како небитно, а го земате во преден план се она што е негативно и што не ви се допаѓа. Ваквата континуирана состојба може да доведе до зголемена анксиозност, а потоа и во депресивна фаза. Затоа е потребно да работите на себе си, да станете свесни за она што се случува и која е причината поради која сте започнале да ги приметувате само негативните работи, односно да функционирате во еден екстрем. Секако дека не е добар и другиот екстрем, именно има луѓе кои сакаат да ги гледаат само добрите работи, само она што е позитивно, само она што им се допаѓа, а она што не им се допаѓа, она што е негативно, едноставно го игнорираат како да не постои. И ова не е во ред, затоа што се она што не им се допаѓа околу нив, доколку не го погледнат и не размислат што може да направат во врска со тоа, за да го направат да биде добро и да биде корисно за нив, не можат да бидат функционални. Значи, игнорираат нешто што можат да го искористат за своје добро, само за да ги избегнат негативните непријатни чувства. Четвртиот показател е кога не сте во можност да кажете не. Значи, кога ви е непријатно да одбиете некого,
го чувствувате како некултурно, непристојно да кажете не и да не прифатите нешто што бара околината од вас, односно луѓето околу вас. Долгорочното вакво однесување може да придонесе да се дојде во една депресивна состојба, бидејќи постојано се игнорираат своите потреби, а се дава приоритет на потребите на луѓето околу нас. Ова исто така е потребно да се работи во психотерапијата, бидејќи е важно да се научи како да се ставаат граници помеѓу нас и околината околу нас. Петиот показател е кога не умеете да уживате, односно да се опуштите и да одмарате. Дори може и да се плашите од некои слободни денови, едноставно како да не знаете што да правите со себе си во периодите во денот кога немате обврски и кога едноставно можете да се опуштите. И најчесто кога се случува тоа, луѓето гледаат да најдат повторно нешто да работат наместо да се опуштат. А тоа е многу важно во денот и на секогу му е потребно минимум 2 часа од оние нели 24 часа во денот што ни се дадени за да се опуштиме и да ја ревитализираме нашата животна енергија. Токму со ваквиот период на опуштање, на одмарање, кога си дозволуваме да уживаме во работите што ги сакаме, токму тогаш добиваме повеќе енергија за работите кои и мораме да ги правиме, што можеби и не ги сакаме многу, но нели има работи кои мора да ги правиме. И токму од овие моменти ја црпиме таа енергија за да ги оствариме целите кои сме ги поставиле. Ова е накратко една листа на показатели, иако може да има и други, кои покажува дека е добро да дојдете кај психотерапевт и да поразговарате и да станете свесни за своето функционирање и како може поинако. Ви благодарам за вниманието, па повелете, закажете свој термин. Поздрав!